Од врвот на Руската Федерација оддек на порака дека абсурдни се обвинувањата за руско мешање во македонските избори. Ни помалку ни повеќе на официјална пресконференција портпаролката на министерот Лавров изјави дека нејасни се сомнежите на сметка на Русија и ги обвини западните политичари дека прават директен притисок врз граѓаните на Македонија. Тешко беше да не се забележат на широко распространетите видеопораки на високи западни политичари, вклучително и на шефови на влади и на министри, за време на предизборната кампања во Северна Македонија. Тие отворено и упорно ги повикуваа гласачите во Северна Македонија да гласаат за една или за друга партија. Нас против позадината нова странско мешање во работите на една суверена држава апсолутно се неосновани изгледаат сосема абсурдни шпекулациите за присуство на одредено руско влијание. Всемирна организација за здравоохранение. Сепак предвремените парламентарни избори поминаа во мирна атмосфера, а ниту за хакерскиот напад на сајтот на ДИК не беше прозвана официјална Москва. За експертите ова е зачудувачка реакција од високо официјално политичко лице на Русија. Воено-безбедносниот аналитичар Стефановски за ТВ24 вели дека странските пораки треба да се гледаат со повисока цел, а изборите во Македонија се само сплет на околности и аргумент за креирање на политичка криза. Губаме во еден сензибилен период на Балканот, значи очигледно е прашањето, односно решавањето на статусот на Косово и преговорите на Србија и на Косово, она се што е сплет на околности на активирање на хак на Косово. Сами сери и денес имаме нали, информација дека и еден лидерот на политичка партија и со повикан за сведок говори на фактот дека ќе постојат тенденции да се мешаат странски сили токму во контекстот на решавање на прашањето помеѓу Србија и Косово и да искористат состојбата за можно да се дестабилизира овој регион. Според Стефановски, Русија има најсериозен систем за сајбер војување каде е потребно вложување на многу пари, а тоа што се покажува во последните 5 години е дека тие имаат и капацитет за сајбер напади и креирање на лажни вести. Сепак, тој го издвојува и фактот дека е чудно што официјална Москва посочува информации од предизборниот период, каде во ниту еден момент не беше таргетирана Руската Федерација дека има интенција да предизвика дезинформации во однос на Македонија. Инако изминатите месеци, изјавите на неколкумина западни политичари беа во поширок контекст за регионот, во случајот Русија да не ја користи пандемијата која ги ослабна државите на Балканот.